Дводневен маратон за ко-креирање наменет за студенти, млади професионалци и претприемачи, со цел да се зајакне еко-претприемништвото, одржливите бизнис иновации и мрежите за соработка, кои што претставуваат клучни слоеви за ефективни и инклузивни решенија за главните предизвици со кои се соочува градот во однос на животната средина, вклучувајќи ги и климатските промени, ќе се одржи од 9 до 11 ноември во Скопје. Скопје Рок Хакатон е дел од проектот Рок, кој вклучува зелени хакатони во многу градови ширум светот, кои што се одржуваат во текот на целата пролет и есен, а завршуваат со Конференцијата за климатски промени на Обединетите нации 2018 во Полска, во период од 3 до 14 декември. На овој Рок Хакатон може да учествуваат сите што сакаат да бидат вклучени во изнаоѓање решенија за општествените предизвици и предизвиците во однос на животната средина, климатските промени, пристапноста до културното наследство и урбаната отпорност со градење на одржливи и инклузивни деловни решенија. Хакатонот ќе трае 2,5 дена, структуриран од околу четири работни сесии со меѓународни експерти. По хакатонот, победничкиот тим ќе работи на развивање на своето решение преку програма за инкубација, управувана од коорганизаторите под онлајн надзор. Дополнително, по инкубацијата, членовите на победничкиот тим ќе добијат можност да го претстават своето решение на еден меѓународен настан во склоп на проектот Рок во 2019 година и на различни национални поврзани форуми.